Значи, денеска сме тука за да одржиме 47-та седница на Совет на Општина Тетово, која се одржува претежно во онлајн платформа. Нормално дека имаме некои технички проблеми, но во меѓувреме се трудиме да ги надминуваме. Денеска во дневниот ред имаме 16 точки, меѓу кои се финансиските извештаи за паркинзи, исто така програмите на училиштата од основните училишта, од средните училишта и од Младост, центарот за градинката. Претставниците од паркинзи кажа дека имаат загуба поради настанатата ситуација што е веќе една година. Исто така, позитива е во тоа дека, значи, сите вработени редовно ги земаат платите и почнува малце по малце, значи, да излегува на плюс. А во врска со тарифникот, замените се во тоа дека треба да се достават, да се пополнат и три нови категории што се во блокаторите, кога се оштетуваат, кога се крадат и така натаму.